По три кола во Трета лига Исток, екипата на Овче Поле е максимално со девет бодови, откако тимот од Свети Николе славеше висока победа од 4:0 над Брегалница од Делчево, а во рамки на третото коло во Трета лига Исток. Во Пробој Штип немаше победник. Екипите на Рудар и Карбинци ги поделија бодовите откако одиграа 1:1, а пак победа од Валандово однесе висока и убедлива победа во Зрновци над Светло со 1:3. Тивери конечно се израдува на триумф, откако со 0:2 славеше над Дојранско езеро во гости, а пак Малеш доживеа тежок пораз од поранешниот прволигаш Хоризонт Турново на гостински терен од убедливи 9:1. Во однос на самата табела, Овче Поле е прв со девет бодови, Рудар е втор со седум бодови, Хоризонт Турново и Победа Валандово имаат по шест бодови, но овие две екипи имаат меч помалку. Карбинци со четири бодови е пети, по три бодови имаат Брегалница од Делчево, Дојранско езеро, Ударник и Тиверија, без бодови се Светлост од Зрновци како десети и Малеш од Берово како претпоследен. Во Трета лига Југ се одиграа натпреварите од втората рунда, каде тимот на Ултрас продолжува со одлична победничка серија, откако славеше со 4:1 над Бучин и со тоа е максимален на табелата со шест бодови, колку што има и Росоман, кој пак го доби Венец со 2:3. Борец со 4:0 беше убедлив над Влазними Јуниор. Млекар и Тополка одиграа реми со по еден гол, а пак Башкимиот Јаболчиште со убедливи 6:0 го декласираше Младост, додека пак Превалеци и Питогули одиграа 2:2. Во Трета лига Север второто коло донесе многу погодоци на сите натпревари. Најмалку имаше само на дуелот меѓу Беса од Сарај и Лопата, каде домаќинот со еден гол го доби мечот. Аеродром со 6:0 го декласираше Башкими Љуботен, БВК Коњари со 3:1 славеше над екс второлигаш од Кадино, Ражаничино беше најубедлив на домашен терен, откако го декласираше новиот третолигаш Одлја со 7:0. Поранешниот прволигаш Еурмилк од Горно Лисиче, кој најави амбиции за влез во втора лига, со убедливи 4:1 славеше над Фортуна. На натпреварот меѓу Беса од Слупчани и Студеничани беа постигнати четири погодоци за делба на бодовите. Двете екипи одиграа 2:2, а пак Куманово со 3:1 славеше над Пчиње. Во однос на самата табела на врвот е Еурмилк со шест бодови, а толку има и Аеродром и Куманово, а без бодови се Лопата и Отлја. Во Трета лига Запад се одигра второто коло, кое на сите натпревари донесе голем број на погодоци. Џепчиште славеше со 4:1 над Дрита, Камјани со триумф од 2:1 над Доброште, поранешниот прволигаш Рново со 5:2 славеше над Кичевски Влазрими, а пак Вардар во Брвеница на домашен терен запиша победа од убедливи 3:0 над Скендербег. Два натпревари завршија без победник, откако Речица и Напредок од Кичево одиграа 1:1, а пак Зајас со Љуботен одигра 2:2. На врвот на табелата е Камјани со шест бодови, а без бодови е Дрита. На сите натпревари погодоци имаше и во рамки на второто коло во Трета лига Југозапад. Каравере со 3:1 славеше домашна победа над Демир Хисар, со што гостинот има втор пораз. Влазними однесе победа од 5:3 над Велешта во локално дерби, Могила и Света Троица ги поделија бодовите играјќи 2:2. Караорман доживеа пораз во Ношпал од Напредок, откако новиот третолигаш со 2:1 славеше прва победа, а пак Славија и Корап одиграа 1:1. Максимални шест бодови има Влазними, а на дното без бодови се Демир Хисар и Велешта.